svog protest protiv odlukata na Ustavni sud za ukinuvanje na veronaukata učilišta. Како што ви е познато на сите, во повеќето земји од Европската унија, веронауката постои во училиште. Така да, секакви пречки, законски, во ова прилика ги охрабруваме властите да ги преземат сите неопходни мерки, законски, да го прилагодат законодавството во тој дел со законодавството на Европската унија. Значи, како што можеме да прилагодуваме за закони да менеме и устави за да се прилагодиме кон законодавството на Европската унија, ова би требало да представува уште еден сегмент во тоа. Каква врска имаат превозниците на такси и на автобуси со веронаука? Многу не интересува. Да, сега ќе ви кажам. Значи, не автобуските превозници сме од најразлични верски и етнички состави. Директно сме заинтригирани за иднината на нашите поколенија, нашите деца. Сакаме веронауката да ја изучуваат нашите деца, да имат основни познавања од веронауката. Нели, се градат основните морални вредности на таа возраст, а познато е дека секоја религија не е темелот на моралните вредности и карактер на секој човек. Отие. Таксистите, православни, муслимани, католици и со други вероисповед, го изразуваме незадоволството од донесувањето на одлуката на Уставниот суд за укинување веронаук од училиштата. Како родители сакаме? Нашите деца да имаат барем основно познавање од веронаука. Како и многу други деца во светот, секаде застапена веронауката, само кај нас уште не е. Со одлуката на Уставниот суд ќе придонесе и нови отпуштања од работни места. Отпуштените наставници. Спас ке бараат во излегување на улица и тие исто да возат такси, како и другите отпуштени работници. Нема повеќе место за таксисти, препуни се улиците. И доста ни е веќе да се бориме сами против себе си.